Дискриминација, обесправеност и невозможен пристап во културните и здравствените институции, на ваква состојба синоќа се пожалија ромите од Петочнавода на средба со битолската опозиција. Вратите за нив биле затворени и во ноќните клубови, а се бореле и со многу болести. Како ромската популација од сите малцинства најпоќе постои мржна. Ние не се осеќаваме како луѓе. Немаме одвод, нема канализација, социјалата ни е загрозена. Немаме могушности да платиме електрика, електриката иди нон-стоп доваѓат и ова население од каде ке најда со 1000 денари, социјално да платат електрика. Друго, немаме осветление ни улични, ни натрешни, ни надворешни. Секретарот на Движењето за национално единство на турците во Македонија се пожали за третманот кој го имал при обидот да се вработи. Бев солиден ученик, бев одличен средношколец и кој бев ослободен од полагај матурски испит. Бев најдобар студент при Вишата земјоделска школа на Битола, конкурирав при оглас кој беше објавен од МВР Битола, бев одбиен. Исто така и син ми конкурираше при оглас кој објавен на МВР Битола и тој беше одбиен лани. Наредниот оглас од шумската полиција беше објавен оглас, исто така бев одбиен при конкурирање мое лично. Најголем револт ми представува бидејќи бев вработен како последно во казнено поправната установа Битола како инструктор и бев многу добар работник и бев пофален и бев на завидно ниво. И на крајот бев отпуштен и мојот проблем остана така нерешен се до ден денес. Според председателот на Движењето во Македонија не се почитувало Охридскиот рамковен договор, а карактеристиките на социјална и држава во интерес на граѓаните биле замрзнати. Само можам да сетам дека 2003 година бев во Индонезија посетив банда Аче, каде имаше цунами и само овде фали куките што се здрави. Све друго, навистина испод секој стандард. Овие луѓе не заслужуваат вака да живеат и властите наместо да речеме со максимално разбирање по нивна волја да вложуваат средства за мртви фигури во центарот на Скопје, веројатно може со многу мал напор да направат добро да живеат овие луѓе и да се осеќаат граѓани на Република Македонија. Тој ги повика државните и локалните власти да ја посетат населбата која представувала епидемиолошко жариште и да преземат мерки за решавање на здравствените, образовните и инфраструктурните проблеми на жителите од Петочнавода.